И, дечки, пазарот се врати. Дечки, станавме пазарџи парт 2. Јано, дали си спремна? Да. Дали што ќе продаваш денеска? Мандарини. Уу, паметно. Ја дојдов да бидам муштерија. Дечки, да видиме што има денеска на пазар. Јано, што има? Здраво, дечки, како сте? Добро дојдовте во нов влог после вчера еден неуспешен обид, затоа што камерата и резолуцијата на видеото беа катастрофални. Така да денеска отпоново го снимаме влогот, а тој вчера што го снимавме, Јано, нема да... Што? Што нема да направиме со тој вчера што го снимавме? Да го објавиме, пошто... Нема да го објавиме. А зошто нема да го објавиме? Зафркнате. Е, да. Квалитетот, дечки, снимавме со телефон и затоа квалитетот на тој влог е ужасен. Сега излеговме надвор да снимаме со камерата, значи вака е подобро. Јано, пред да почне за ова, што треба да направат? Ставите лајк и сабскрајб. И пишете во комент кој сака да биде поздравен. Во следно видео. А поздравите следуваат сега. И да, како што реков, имаме поздрав за Павел Петрески, така да другите кои сакате да бидете поздравени во видео, обавезно долу пишете во коментар, лајкнете го видео и ќе добиете поздрав во наредно видео, така да се. И после поздравите, што има да кажеш? Заследете ме на бајана.ј, не, долна црта 11 или точка 11, не. Долна црта 11. Долна црта 11 и заследете го него, кажи. На Инстаграм ufkiko.jt. Тамо, дечки, ќе гледате гивавей кој ќе настигнеме 2000 сабскрајбери. Дечки, ставете сабскрајб на 2000 сабскрајбери, како што кажа гивавей. Така де, дечки, си шатаме овде ние, ама малку е ладно. Ладника. Вака ќе се загрееме и... Сакаш да трчаш на стадион? Не. Дечки, ќе прешатаме, ќе видиме, можда до стадионон, до кале сега више касно се темнит. Да, не. До кале, но има, сега одиме да пиеме пак топло чоколадо, сакаш? Пошто продавници немаат отворени денеска. Има, зедов ја пари за чипс. Од кај бензинска. Ов, чипс од бензинска ќе купувала господјава овде. Тоа е за VIP класа бензинската, така да господјава чипс од бензинска. Јано, како се чувствуваш дека купуваш чипс од бензинска како господја? Како многу богат. Ле, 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 дечки. Океј, одиме ние долу да видиме, да прешатаме. Долу сигурно ништо немаат отворено, па маркети, продавници, денеска е затворено све. Така да, Јано, одиме на прошетка. Одиме само. Што? Гледаат луѓе во жена на вака. Па што имаат врска, бре, нека гледаат, си зна. Ние си снимаме. Одиме, Јано, каде? Прво на бензинска. Прво на бензинска да Е, дечки, дали ќе го прифатиш мојот план? Земаме топло чоколадо, земаме и чипс од бензинска, после топло чоколадо и си седиме на место онде, да се напиеме, да се најадиме и после шетаме. Првин. Изгледа како добра идеја, дечки, дали да прифатиме? Празни нигде не се. Ставите лајк и сабскрајб ако сакате да прифатиме да ја правиме. Дечки, купивме клипси. Клипси. И сега, дечки, каде одиме, Јано, кажи им? Појма немам. Да шетниме малку. Да, после земаме. Дечки, дечки, да ви кажам, да ви кажам, да ви кажам. Едно малечко, не беше малечко куче, баш олко вака куче. И ја го гледам и да си поиграм со него, да го галнам, ја му давам рака и ова скокна, сакаше да касни раката. Значи ме каснеше, ама не онака како за напад, туку сакаше ме да игра. Касни да игра, да ја држи раката, ама ја се исплашив и ја тргам раката, брат. И после го гледам сака да си игра и го погалив. Али мини срцев удар. Така не? Дечки, сега одиме да шетниме, онамо е стадионон. Дечки. Дали да одиме на стадион? Не знам. Не. Малку е преладно, прстиве ми замрзна, не можам камера да држам више. Дечки, знаете што? Не е толку скапо. 5 денари поскапо е на бензинско ова. 5 денари. Да, само 5 денари. Леле, фокусов, чекај. Буквално немате разлика ни за едно кромбананче. Е, па, дечки, купивме клипси, ама немојме да седнеме овде негде да јадеме, пошто е ладно. Мене не ми функционираат ни прстите, може да одиме дома сега. Да си купиме по едно топло чоколадо и да одиме дома, не знам, ќе видиме. Не, да седнеме. Дали да седнеме или да си одиме дома, не знам, ама мој план е да одам дома. Дечки, денеска со камера снимам и малку е потешко, оти да ја држиш во вид камерава, боли ракава, пошто е потешко од телефонот, Мој логично. план е да седнеме, дечки. Мој план е да одиме дома, оти ми замрзнаа прстите. На водење цвече истурам. Дечки. Вчера цело го истури. Ладно ми е, ми замрзнаа прсти, вам излегов само за вас за да имаме денеска видео. Многу дена испуштивме без видео, сакав месецов да сме активни, ама ќе ги надоместиме, ќе снимаме повеќе видеа. И пишете во коментар дали сакате ја и Јана да реагираме утре на наши AI видеа. Што ги направивме Вчера си правевме AI видеа циркузи се да ги реагираме во видео. Дали сакате? Дали сакате, Јана? Не знам дали сакам. Најверојатно сакате. Да. И, дечки, да си земеме и топло чоколадо. Топло чоколадо, дечки. Здраво, здраво, Јано, кажи. Дечки, зеде мокачино од Кафемат. Вие што сте од Брод, мокачино. Кафево баш и Ужас. Баш и не ми се свиѓа, дечки, кафево. Топло чоколадо е добро. Јана си зеде топло чоколадо, ја кафе и топло чоколадо. И клипси. А убаво ти реков, земи дупло еспресо. Јано, дали сме спремни со кафињата? Дечки, еве малку сега си одмориме со кафенце. Дојди. На кафица са. Са топлом чоколадом. Добро, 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 добро. Абе, го имаш и до нено? Да. На кафица са? Топло. Са капучино. А не со капучино, како рече онај? Дечки, ама знаете што, кога што пиеме потопло, знаеш како не излагат? Да. Змејови да сме. Е, па логично тоа. Јано, друго што треба да правиме сега? Овде имаме све што ни требаат, дечки. Немат, ми го зел никој ова, немат каде. Немат да се седнит овде. Добро, дечки. Одиме да седниме, да испиеме кафе, капучино и, тоест, ја пијам мокачино и топло чоколадо и после одиме на кај дома полека или може да шетниме уште малку, ќе видиме, дечки. И после треба да се вратам дома и да го едитирам влогот. Така да, дечки, тоа е тоа, одиме полека, полека. И, дечки, пазарот се врати. Дечки, станавме пазарчи парт 2. Јано, дали си спремна? Да. Дали што ќе продаваш денеска? Мандарини. Уу, паметно. Ја дојдов да бидам муштерија. Дечки, да видиме што има денеска на пазар. Јано, што има денеска на пазар? Добар ден, господине Јана. Не ичиш. Што продавате денеска? Мандарини. Кај се? Локали, еве ги. О! У, колку кило? 100 евра. Колку? 100 евра, последните. Еј! Ужиналка ми ја зеде. Ала тако навака малце, е? Дојдете. Овде имаме пакет. О, лимони? Лимони. Да. И марула. Ова не е, зелка. Обично. Тоа не се јади. Ево. А, ништо денеска немате. Чекај, имаме. Ова е цел пазар мој, да си знаете. Цел мој. Не, ја планирам да си одам. Чао, пријатно. Овде имате. Значи, добро, Јано, време е да си одиме. Дечки, ладно е за да бидеме денеска пазарчи, така да мислам тоа е тоа за прошеткава денеска. Јано, што имаш да кажеш? Бај, бај. За крај. Толку? Толку. За крај. Што имаш да кажеш? Лајк, ако ви се допадна. Ај, вака, ти си јутубер денеска. Јас сум камерманот. Ај. Ајде, ти си јутуберот. Го одјавувам видео. Да. И тоа е, дечки, за денешното видео. Доколку ви се допадна, ставете лајк, доколку не, ставете дислајк. Ставете субскрајб на 2000 giveaway. Заследете ме на Бај Јана, уште еднаш кажувам. Друго што ви кажам, дечки. Многу се вкусни. И тоа. Чао. Така да, поздрав, се најубаво, се гледаме во Наредно видео. Чао. Чао.